на новата локација, тука ја стартувам денешната епизода, ќе има интересни работи и неколку интересни информации кои што ќе ви бидат и од големо значење ако планирате да дојдете во Малта периодов. А генерално јас се уште стојам на тоа. Има многу убави работи кои што треба да се посетат и да се видат. Едно е ова наша македонска нова локација, третиот гурмет ќе кажам на островот. За првите два веќе и неколку пати потенцирав дека има една убава титула. Да не ве подсетувам, може да најдете и таа епизода да видите детали како TripAdvisor ги прогласи токму гурмет, македонско-медитеранскиот ресторан за најдобар ресторан во најмонденскиот и најтуристичкиот град на островот. Тоа не е мала работа. А денеска има еден гостин кој што ја носи Македонија во Малта ракометно. Бидете тука. This is Social Network Radio Podcast. The Macedonian Maltese. Entertainment. Vacancies. Week top stories. Successful people for all Macedonians out there. On Macedonian language. 5, 4, 3, 2, 1. Start. Igor Filevsky Show, Friday 8 p.m. New podcast. Let's get started. Сега малку невообичаено за стандардните епизоди што ги правиме на соцсет медија, ама вреди да започнеме со спортот. Македонија во Малтешката летна фудбалска лига си продолжува со оној чекор што го има. Број 1. Повторно се најдобри. И во последното коло го победи и оној важен надпревар и чекорат кон финалето да станат шампиони. ФК Македонија, ви честитам и ви давам поддршка. Ќе ве следам и вас во живо, се надевам во следната епизода. А оно што мене ми привлекува уште поголемо внимание, веста која што ја објавија дури и македонските портали најголемиот број, но ние објавивме уште пред скоро еден месец. Перо Арсовски, стружанецот, ракометарот кој што пред скоро 2 години беше за прв пат гостин во наша епизода, сега веќе е назначен за главен тренер на женската екипа и исто така ја води и машката и игра воедно во машкиот тим. Перо Арсовски, што е најважно, почна да го форматира женскиот тим со чекорење кон националната титула, да стане шампион во Малта и целта последна е да излезе во Европа. Ќе излезе благодарение на она што ќе го создаде сега. А го создава, верували или не, може би веќе слушнавте преку нашиот портал, и со македонски ракометарки. Првите пристигнаа. Во наредниве неколку минути седнавме на краток муавет. Успеав да го извлечам некако помеѓу тренинг и обврските што ги има секојдневно и да го прашам токму она што би сакал сега да ви го пренесам во наредните неколку минути. Igor Filevsky Show, Friday 8 p.m. New podcast. Па квалитетот од оваа сезона ќе биде уште подобар, што има многу повеќе клубови што ангажираат исто странски играчи, како нас.
и се надевам да очекувам многу појака лига од претходната сезона. Велиш интернационални играчи. Веќе ги донесе првите и тоа од Македонија. Да. Имав голема среќа, имам едно девојче кое што ќе игра во мојот тим, во женскиот тим, и уште еден дечко од Куманово кој што ќе биде дел од машкиот тим, кој што ќе играм заедно со него. Ти ги водиш сега и двете екипи практично. Па женскиот тим повеќе, таму сум главен тренер, а во машкиот тим сум како помошник на главниот тренер. Тешко ли ќе биде да станеш шампион и да излезеш во Европа? Зашто тоа е приоритет? За да излезеш во Европа тука, едино можеш само ако си шампион. Пошто мислам дека одат само една екипа и од машкиот и од женскиот тим. Сега ако ја освојам лигата, најверојатно 90% ќе излеземе во Европа. Ќе одиме на квалификации од ЕХФ Кап и се надевам на добри резултати. Кога мене ќе ме прашаат за ракометот во Малта, секогаш велам нема врска. Слабо е и го нема, исчезнува. Но сега со тебе и покрај тебе научив дека има можности за да се просперира. Опиши ми го тоа, тој чекор, тој прогрес. Па од после короната, кога сите мерки ги скратија, почна многу да вложуваат во овај спорт. Има многу играчи кои што се тука од Србија. Имам и уште неколку колеги од Македонија кои што се исто во други тимови. Не се во мојот тим. Сега имам и во мојот тим уште еден колега. Така да почна многу да вложуваат, да бараат странски играчи, пошто се знае дека ракометот на Балканот е многу појак и подобар него тука. Така да тие бараат некој, пошто има многу балканци на Малта, така да не бараат нас да се ангажираме во Малта, да. Може ли да се живее само од ракомет во Малта? За сега не. Многу е тешко, али пробуваме нешто да направиме, ќе видиме. Например, ако најдам барем уште 2-3 поголеми спонзори, најверојатно ќе можам да им пружам и на играчите, и на самиот себе, и на целиот клуб, да може барем да се живее од овај спорт. Ти доаѓаш од Струга. Струга е еден од најракометните градови. Битола, Струга и Скопје, ама Скопје веќе што е голем. Иначе Битола и Струга ми се по-ракометни отколку Скопје. Да. Колку тоа струшкото го донесе во Малта и колку тоа ти помогна? Па многу ми помогна. Пошто од мали нозе сум со ракомет, останав во тоа, иако тука немаше првите 2-3 сезони пари, за да не плаќаат нас играчите, јас сепак останав, се потрудив, не го оставив клубот, продолжив да играм и ете, после 3 години дојде и малку подобро и за мене, и за клубот, и за играчите, за сите. На крај едно скокотливо прашање, ама очекувам искрен одговор. Ако сега, зашто Македонија знаеш како функционира, треба да успееш надвор, па Македонија да почне да те цени. Ако некој од Македонија ти се јави и ти каже: "Еј, Перо, ти си успеал во Малта, ајде дојди кај нас во Македонија да се вратиш и да бидеш пак дел од ракометот", би се вратил? Оваа сезона сигурно не. А за понатаму не знам. За понатаму треба да видиме какви проекти имаат, што нудат, како нудат. Може, зошто да не, али за оваа сезона сигурно не. И на крајот една твоја проекција. Каде се гледаш себе си оваа и следната сезона во малтешкиот ракомет? Оваа сезона се гледам како играч на шампионскиот тим. А следната сезона, ако помогни Господ, најверојатно да биде и мој прв пат
да излезам во Европа, да играме некаде надвор. И како тренер, и како играч. 5, 4, 3, 2, 1. Start. Xavi, l'obertura de Xavi a la dreta per Alves, a veure Dani Alves, la centrada d'Alves, Terri amb el cap, el control de To, treu la pilota malament Essien, la regala Messi, Messi per Iniesta, el xut Iniesta, gol! Од оваа недела веќе објавивме дека нема протоколи и правила за влез во Малта. Не ви треба PCR тест, не ви треба вакцина, не ви треба вакцинален сертификат. Едноставно земете билет, повратен, направете си 10 дена одмор, 15, 20 и поминете си еден прекрасен, убав медитерански летен одмор. Она што во наредните минути ви го презентирам стандардно е што беше атрактивно аут и ин во изминативе 7 дена. Successful people for all Macedonians out there. On Macedonian language. Кире и Филип сте ги слушнале барем ако не друго во нашиве емисии, во некои од нашите епизоди, од кога дојдоа на островот, од едно, друго, еве сега трето, исто како ФМК Македонија, растурат. И мене ми е многу драго што го отвори и овој трет, исклучиво морски ресторан на една од најпрометните улици, барем ресторански овдека и туристички во Малта. Како што ја започнав оваа епизода, така и сакам да ја завршам тука и ќе прекинам. Ви презентирав неколку пати до сега како ќе функционира. Сега е некаде 16 часот. Од 3 до 6 има finger food.
нешто ситно за грицкање. Наскоро ќе почне од 8 наутро до 3 ќе биде во стилот бранч и подоцна од 8 стартува вечера. Тоа значи сите морски специјалитети ќе може да ги вкусите овде со оној наш препознатлив македонски шарм. Можам само да посакам да им оди уште поубаво и македонизмот да се шири на островот. Го имаме во спортот, го имаме во културата, го имаме во битните нивоа во постоењето на државата на островот, во различни сектори како медицина, образование, академскиот сектор, а го имаме и во овој за забава, за уживање, за гастрономија. Значи, можеме да бидеме среќни и весели бидејќи Македонија, што се ја носиме во срце, ја поставуваме овде во одлични корени. Бидете ми во добро здравје. Ви кажав кои се правилата. Нема веќе правила за доаѓање на островот. Епа, Бојрун, повелете, ќе се видиме. This is Social Network Radio Podcast. MM, the Macedonian Maltese. Entertainment. Vacancies. Week top stories. Successful people for all Macedonians out there. On Macedonian language. 5, 4, 3, 2, 1. Start. Igor Filevsky Show, Friday, 8 p.m. New podcast. Let's get